Ќе влезат ли во конфликт владата и синдикатот за администрацијата? Ова прашање како логично се наметнува откако премиерот Заев денеска уште еднаш ја потврди владината заложба за кратење на 20% од администрацијата. Драстично намалување на непродуктивни трошоци, вклучително тука и намалување на администрацијата за 20% е нешто што ќе ослободи дополнителни финансиски средства за да ја помагаме економијата со капитални инвестиции. Нашата продуктивност мора да ја изедначиме со онаа на земјите од Европската унија, а тоа ќе дојде со доследно спроведување на реформите од правосудството до образованието. Нагласи премиерот Заев. Она што Заев денеска уште еднаш го кажа, претходно го наговести неколку пати во изборната кампања и при обеледенувањето на новата владина коалиција. Ке се работи на моделите за намалување на обемот на администрацијата за 20%, преку спојување на функциите и надлежностите на институциите, а со цел граѓаните да добијат поквалитетни, подобри и побрзи услуги. Од друга страна, од синдикатот на УПОС неодамна изјавија дека присилно отпуштање на административци ќе нема и дека ќе се борат за секое работно место. На сите наши членови, ние ќе им ја пружиме секоја можна помош за да си ги задржат работните места. Нашето барање е, ако работниците сакаат да одат во фирмите, а ако не, да имаат право да си ги задржат работните места во управата. Велат од УПОС. Се почестото потенцирање за кратење на администрацијата од страна на премиерот ги интензивираше и средбите на релација синдикат-влада, а веќе е реализирана и средба меѓу председателот на УПОС Петце Груевски и министерот за администрација и информатичко општество Јетон Шакири.